Не се алармантни случаите во Штипско, ловџиите да прават пустош на нивите на земјоделците, но како мерка на претпазливост, надлежните упатија апел до сите ловџии кои утре ќе излезат на лов за одстрел на прелетен дивеч, да се држат подалеку од нивите со бостан, тикви, домати, пиперки и пченка, како и да бидат на растојание од лозијата и овоштарниците на земјоделците. Но не само тоа, туку и да внимаваат на луѓето на полињата, да не ја загрозат нивната безбедност. Ја користам оваа прилика, значи, до сите ловци кои ќе ловат прелетен дивеч, значи, да внимаваат, да се грижат за земјоделските поседи, да не прават штети, а исто така и безбедноста на ловците и земјоделците кои се наоѓаат, кои работат на полињата, да внимаваат на ракувањето со оружје, каде пукаат и во што пукаат. Доколку воочат штети, земјоделците веднаш да ги пријават до ловочуварската служба. Против ловците ќе биде покрената дисциплинска постапка, а тоа според правилникот значи дека ловците кои посегнале по родот на нивите може да останат без дозвола за лов. Праксата на ловното здружение покажува дека сега помалку има вакви случаи во однос на порано, кога земјоделците почесто пријавувале штети на имотите.